Учениците ги започнаа подготовките за општинските натпревари по повеќе предмети што ќе започнат во месец февруари. И од двете средни училишта информираа дека со почетокот на второто полугодие веќе се размислува за подготовка на учениците за натпреварите кои што следуваат во наредните два месеци и кои се најинтензивни во месец февруари. Средното општинско училиште Гошо Викентиев неколку години е и домаќин на регионалните натпревари, кога учествуваат ученици од повеќе технички училишта од регионот. И во гимназијата Љупчо Сантов течат подготовките за организирање на општинските натпревари, кои исто така ќе се одржат во текот на месец февруари. Најдобрите ќе одат на државни натпревари, кои ќе се одржат во месец март и од кои одговорните и годинава очекуваат добри резултати и успеси на учениците. Инаку, учениците и од двете средни училишта континуирано секоја година учествуваат на регионалните и државните натпревари што се организираат во државата и со успесите кои ги постигнуваат го претставуваат училиштето и градот во позитивно светло, не само во државата, туку и на меѓународни натпревари.